Универзитетот Гоце Делчев Штип и Кошаркарскиот клуб Универзитет Гоце Делчев беа домакини на Сдруженијето на кошаркарски праволигачи на Македонија. На седницата на Сдруженијето, која се одржа во Штип, се разговараше за плановите и приоритетите во 2015 и 2016 година. Според генералниот секретар на Македонската кошаркарска федерација, Дејан Лекич, голем дел од активностите ќе бидат насочени во подготовка за старт на новиот систем на надпревари, според кој од сезоната 2016-2017 во Супер Лигата ќе се надпреваруваат 8 екипи. Од страна на представниците на клубовите беа предложени некои новини, како восстановување на функцијата директор и подпредседател на Суперлигата, како и да се изберат подпредседатели за работа со сениорите, младинската лига, женската кошарка и националните репрезентации. Генералниот секретар на Македонската кошаркарска федерација Дејан Лекич изрази задоволство од годинашното првенство, кое според него е изедначено, секој секого може да победи, а за одбележување и одличната посетеност на надпреварите за настапите на кошаркарскиот клуб Универзитет Гоце Делчев, вели дека се пријатно изненадување во првата сезона на настап во најквалитетната конкуренција, посебно со оглед дека во лигата има повеќе екипи со многу поголем буџет од УГД. А господин Ликич, заштип малку подоцна, меѓутоа инаку ваша оценка за кошаркарското првенство на Македонија во оваа година, кој што почна нели со многу недумици од кажување на една екипа, па потоа сепак се беше во ред, на половина сме некаде на оваа сезона. Која е вашата оценка? Па мислам дека моето мислење оценка ја делам со пошироката спортска јавност, дека оваа година имаме исклучително интересно и атрактивно првенство. Има многу клубови кои што доста вложија во себе, во својата екипа. Фактот дека секој може да победи ја прави лигата исклучително атрактивна. Верувам дека ќе биде така до самиот крај, ќе бидеме сведоци на едно од најинтересните првенства во последниве десетина години. Беше така и синоќа во Штип во осмина финалето на кошаркарскиот клуб, каде што драматично беше. Која е придобивката што еве и Штип и други градови полека се вклучуваат во оваа праволигашка кошарка во Македонија? Нас како федерација, верувам и на секој искрен љубител на кошарката во Македонија, ни е исклучително драго што токму Штип се врати назад во елитната кошарка, и тоа во првата сезона прилично импресивно, можам да кажам, за тоа што станува сепак за збор за клуб кој што чиј што буџет не е идентичен како на оние први 5-6 клуба, меѓутоа со успех ја презентираат штипската кошарка. Еве, синокешниот резултат, пласманот во четврт финалето на Македонскиот куп, говори доволно сам за себе. Верувам дека Штип ќе продолжи, нема да биде тоа приказна само за една или за две сезони, туку дека клубот онака сериозно како што е почнато, дека ќе продолжи, уште и од времето кога играа во втората лига истиот овој клуб. Значи, таа приказна ќе се надоградува, дека ќе биде исклучително успешна и во Штип ќе имаме еден долгогодишен стабилен прволигаш. А зошто е важно да имаме што повеќе такви центри, за тоа што кошарката ни е богата како спорт, онолку колку што ја имаме во градовите на мапата на Македонија. Значи, колку повеќе градови имаат вакви стабилни екипи, значи кошарката е толку поуспешна и попопуларна и се разбира има поголеми услови за напредок. Денеска сте во Штип, има состанок на Сдруженијето на кошаркарски праволигачи. На кој ниво е соработката помеѓу федерацијата и Сдруженијето? Па токму така, ова е еден од оние од оние работни средби на кои што договараме околу иднината и функционирањето на лигата, затоа што сите сме свесни за извонредно големиот квалитет подигнување на нивото. Сакаме со одредени идеи и мерки да заеднички да го уште повеќе подигнеме нивото, да лигата ја добие, го добие оној имиџ кој што го заслужува со оглед на вложувањата, да публиката која што доаѓа на надпреварите ја има во голем број, најпосетен спорт без конкуренција сме во Македонија, зборувам за домашните првенства нормално, да има уште подобри услови да следи надпревари и да навива, а се разбира со самото тоа и да стане многу поатрактивна од секој аспект лигата, затоа што ќе кажам уште еднаш, и клубовите го заслужуваат тоа и кошарката како спорт. На седницата на Сдруженијето на Праволигаши беа одредени и судиите за четвртфиналните надпревари на Купот на Македонија, во кој се пласира и кошаркарскиот клуб Универзитет Гоце Делчев по драматичните дуели со Воднјански Лисици, во кој победникот беше решен во реваншот во Штип, и тоа по едно продолжение. УГД во првиот надпревар од четвртфиналето игра во Штип во среда на 21 јануари во салата
Йордан Милков против актуалниот шампион МЗТ Скопје Аеродром. Во останатите надпревари кои се играат на 17 јануари се среќаваат Куманово Карпош Соколи, ТТ Баскет Работнички и Кожув Фени.